Уште пострашно е што ќе остават. До каде се спремни да одат со ова незнаење и самобендисаност. Затоа што ние во нашата програма економска не треба да гледаме само за развојни проекти, него треба најпрво да гледаме кои проекти да ги направиме за да го санираме ова што они ќе го остават, да ја покриеме штетата што ќе остават. Нема човек, нема бизнисмен кој што се фали. Барем ја не сум сретнал така. Неликвидност, должничко-доверителски односи огромни. Вика, ми должат толку пари, ќе ја затворам фирмата. Пред некоја недела беше еден голем бизнисмен, сопственик на една голема градежна фирма. Вика, за 20 години, прв пат сега ќе морам да отпуштам луѓе. Со еден збор, катастрофална е ситуацијата, но она што повеќе загрижува е што немаат визија, се самобендисани и се занимаваат со работи со кои што една влада на една држава не треба да се занимава. Со уривање, со стопирање, со негирање. Тоа е главната преокупација од аспект на економијата на економските министри во тимот на Зоран Заев. Затоа навистина треба да подготвиме еден вид програма која што ќе биде и најдобрата програма која што некога се појавила на некакви избори во Република Македонија. Заради тоа се овие состаноци со базата, заради тоа се овие состаноци со граѓаните низ цела територија на Република Македонија, не само во овие општини кои што ги споменав, тие до сега ги поминавме, поминавме и неколку скопски општини, за да направиме едно капитално дело кое што понатаму ќе биде наша предизборна програма.